Денес е четврток, 28. септември 2023 година, 271. ден во годината. До крајот на годината остануваат 94 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 27 минути, а ќе зајде во 18 часот и 21 минута. Денот трае 11 часа и 54 минути. Месечината, која е во фаза на последна четвртина, нема да изгре ова денонокие, а ќе зајде во 4 часот и 52 минути по полноќ.